Dobro večer na site. Dobro da jeste na trećoj preskonferenciji na građanskata asocijacija Most potekot na izborni ден. Според досегашните потврдени информации од страна на регионалните координатори и нашите набљудувачи, забележани се следните неправилности на гласачките места. Гласачко место 1238 и 1239 во општина Демиркапија, забележани се поголем број на лица кои што гласаат со придружба. 21 случај во првото гласачко место и 23 случаи во второто гласачко место. Избирачките одбори ја почитувале постапката и ги завели лицата на ги завеле имињата на овие лица кои што помагале во дневникот од избирачкото место. Гласачко место 2957 и 2958 во општина Шуторизари забележани се по 5 случаи на семејно гласање. Додека пак на гласачко место 2959, исто така во општина Шуторизари, имаме 8 вакви случаи. 2929 и 2930 во општина Бутал, два гласачи се подпишале на несоодветно место во избирачкиот список, избирачките одбори направиле записници во двата случаи. Гласачко место 2955, општина Шуторизари, три случаи во кои членовите на ИО им помагале на гласачи да гласаат и при тоа им укажувале за кого да гласаат. Гласачко место 0223, село Мојно, општина Могила, член на ИО на избирачкиот одбор му помогнал на едно лице да го оствари своето право на глас. Гласачко место 0440, село Неготино, општина Врапчиште, УВ ламбата не функционира и не се користи од 13 часот па наваму. Обштинската изборна комисија не е известена за овој случај, а гласањето не е прекинато. Гласачко место 0886, село Бање, општина Чешиново, Облешево, еден гласач одбил да биде обележан со невидливо мастило, а при тоа му било дозволено да гласа. Гласачко место 2960, општина Шуторизари, гласањето било прекинато во период од половина час, поради тоа што УВ ламбата не функционирала. Направен бил записник, а гласањето продолжило. Истиот случај го имаме и на гласачко место 2949 во општина Бутел, при што член на ИО набавил ламба од Обштинската изборна комисија, направен бил записник и гласањето продолжило. Гласачко место 2928, општина Чаир, гласач го фотографирал гласачкото ливче, била повикана полиција и гласањето било на кратко прекинато. Избирачкиот одбор направил записник за овој случај. Благодарам.